Почитувани граѓани, системот наречен Мој термин постојано откажува, со што редовно продуцира проблеми на штета на граѓаните и лекарите. Мој термин стана ничиј термин. Низ болничките ходници се создаваат редови од нервозни граѓани и лекари. Медицинскиот персонал не може да прегледува нормално, лекарите не можат да издадат електронски упати поради блокада на системот. Наместо електронски се пишуваат рецепти и упати на хартија, кои потоа никој не сака да ги прими. Или не може да се закаже контролен преглед, или пак граѓаните треба да чекаат со месеци. Ако е потребно дополнително испитување, болните ќе треба повторно да се вратат кај матичниот лекар. За конфузијата во здравството, што самата ја создаде, власта ги казнува лекарите. За непочитување и доцнење на закажан термини, токму со нефункционалниот Мој термин. Господине министре, минатиот месец на столбот на страмот извадовте 162 специјалисти. Колку ќе бидат овој месец? За власта очигледно само докторите се виновни што не работи системот. Но кој треба да биде казнет за тоа што не работи системот Мој термин, кој никако да профункционира? За ваша информација, почитувани граѓани, ваков систем Мој термин нигде не постои. Не постои еден пациент, еден доктор. Од овој месец, ноември, власта бара од лекарите 36 прегледи да остварат во текот на еден ден, плюс 1 час за контролните прегледи. Според математиката на Тодоров, за секој пациент ќе се одвојува само по 10 минути. Почитувани граѓани, сигурен сум дека не заборавивте дека порано вашите доктори ве гледаа во очите. Но како докторите да им се посветат на пациентите, кога токму системот Мој термин предвидува многу пишување на компјутер и дополнителна електронска документација на лекарите? На секој лекар му требаат речиси 10 минути за пишување на анамнеза, рецепти, упати. За да не биде казнет, лекарот ќе нема време ниту да го погледне, не па да го прегледа пациентот. Граѓаните нема да можат да бидат прегледани, да се советуваат со лекарот, да ја добијат соодветната терапија. Погрешните политики на власта и хаосот кој го создаде Никола Тодоров создадоа слика на колабирано и болно здравство во Република Македонија. Не Мој термин, туку македонското здравство треба да се ресетира. Лекот треба да се бара во промени во врвот. Благодарам.